Во пресрет на предстојната 14-та редовна седница на Советот на Општина Виница, денес заседаваше Комисијата за финансирање буџет и локален економски развој, на чиј дневен ред се најдоа 7 точки. Комисијата едногласно го усвои буџетскиот календар со кој се утврдуваат роковите во кои е потребно да се спроведат необходните активности кои ги презема градоначалникот за достопување на главните насоки за изготвување на финансиските планови на општинските буџетски корисници. Со подршка од 3 гласа помина и кварталниот извештај за извршување на буџетот на Општина Виница за првиот квартал од 2014 година, според кој вкупните приходи се остварени во износ од 53.660.000 денари или со 17,73% од вкупно планираните. Приходите на основниот буџет се остварени во износ од околу 16 милиони денари или 14,25% во однос на планираните. Даночните приходи се реализирани со 11,46%, а капиталните приходи со 11,56% или околу 1.542.000 денари. Со 3 гласа беше подржан и кварталниот извештај за достасани ненамирани обврски, а беше разгледана информацијата за задолжување на општината. Според представникот од финансии, општината е задолжена со кредит кај Светска банка, чија отплата ќе започне 2016 година. Други задолжувања сега за сега нема. Представник од јавното комунално предпријатие Солидарност даде целосно образложение на завршната сметка, а извештајот беше подржан со 3 за и 1 против. Барањето за превоз на деца со ментална попреченост од дел од населените места до дневниот центар во Виница, комисијата не го разгледа поради отсуство на представник од Центарот за социјални работи. А од истите причини не се разгледа и барањето за финансиска подршка на пинг-понг клубот Вин Спин. Останатите комисии заседаваат утре и задутре, а седницата ќе се одржи во среда со почеток во 11 часот.